Вработените во штипскиот киоск, од каде 15 ученици тешко се затруле од сендвичи, немале санитарни книшки, што е и главната причина поради која објектот е затворен од санитарна инспекција и Агенцијата за храна и ветерина, потврдуваат извори на Телевизија Стар. Петмина од средношколците затруени се сместени на инфективното одделение во Штип и нивната состојба е стабилна, велат од Штипската клиничка болница. Пациентите ги имаат вообичаените симптоми во ваква ситуација: треска, температура, повраќање, диареја и слично, но се под континуиран лекарски надзор и нивната состојба се стабилизира. На лекување ќе останат и во наредните денови, се до нормализирање на нивната здравствена состојба. Велат од болницата. Освен хоспитализираните, амбулантно се лекуваат уште десетина ученици кои исто така се затруени во истата сендвичара. Од Агенцијата за храна и ветерина потврдуваат дека сендвичарата и понатаму ќе остане затворена, се до добивање на резултатите, пошто ќе се реши кои мерки ќе бидат превземени. Во меѓувреме, резултати од анализите се очекуваат од Институтот за јавно здравје од Скопје, пошто ќе се знаат и причините за труењето.